Здраво! Денес ќе се задржиме на анимациите во GIMP, односно како да направите една анимација бргу и лесно. За потребите на една анимација потребни ви се кадри на анимацијата или слики кои што можете да ги симнете од интернет или самите да ги направите со фотоапарат. Ние од интернет симнавме неколку слики за еволутивниот живот на пеперутката. Најпрво отворете ја апликацијата GIMP, одете во полето File, Open as Layers. Отворете го фолдерот каде што се наоѓаат вашите кадри и селектирајте ги сите кадри кои што ќе ви бидат дел од анимацијата. Потоа кликнете на Open и почекајте да ви се отворат сите слоеви. Откако ќе се отворат сите слоеви, повторно одете во полето File, во Export As. Одете во полето Select File Type by Extension и одберете ја опцијата GIF. Кликнете на Export, Crop и изберете As Animation. Повторно кликнете на Export. И почекајте додека сликите се експортираат. Откако ќе заврши експортирањето на сликите, можете надолу да ја симнете апликацијата GIMP. Одете во фолдерот каде што ви биле кадрите и најпрвен ќе ви се наоѓа анимацијата. Можете да ја отворите и, како што можете да видите, анимацијата е успешна. Следејќи ги овие едноставни чекори, ќе го добиете вашиот посакуван резултат. Се надеваме дека ви помогнавме. Пријатно!